По поднесената кривична пријава од полицијата, Основното јавно обвинителство отворило постапка за случајот против осомничено лице од Кочани за полов напад врз малолетничка. Бидејќи обвинителството оценило дека постои опасност од бегство, изречена е мерка притвор во траење од 30 дена. Осомничениот делото го сторил на 14 јули врз малолетно девојче, кое го принудил на облюба два пати во кус временски период, со што е извршил продолжено кривично дело силување. Поради стореното, Основното јавно обвинителство од Кочани донесе наредба за спроведување истражна постапка против сторителот. Имајќи ја предвид казната за ова кривично дело, која е најмногу 10 години казна затвор, како и условите дека е можно да го повтори делото, обвинителството предложи до надлежниот суд определување мерка притвор. Судот го прифатил решението и на осомничениот му е одредена мерка притвор од еден месец. По изречената мерка се очекува и судска разрешница на случајот.